Новата работна седмица ќе отпочнеме со пријатна временска состојба, претежно сончево време со мала локална облачност и релативно топло како за овој период од годината. Во најголемиот дел од земјата ќе уживаме во претежно сончево време, во делови од земјата со мала локална облачност и слаб до умерен ветер од западен правец, кој во западните делови од земјата повремено ќе има засилен интензитет. Во утринските часови ќе биде нешто посвежо, но затоа пак преку денот ќе имаме пријатна дневна температура која ќе се движи во интервал од 18 до 24 степени. Скопје сутринска температура од 7 степени, дневна прогнозирана температура до 22-иот степен, 22 и во Куманово, во Велес и Тетово 21, Гостивар 20, Маврово наутро утринска температура од 6 степени, дневна температура до 12-тиот степен. Во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура околу 19 степени, во Дебар 20 степени, 20 степени утре во текот на денот очекуваме и во Битола. Во југоисточниот дел од земјата претежно сончево, стабилно во текот на целиот ден. Во Гевгелија и Демир Капија дневна прогнозирана температура до 24-тиот степен, во Кавадарци и Радовиш 22, во Дојран и Струмица дневната температура ќе се искачи до 23-тиот степен. Студено наутро во Берово, сутринска температура од само 3 степени, дневна прогнозирана температура до 19-тиот степен, во Свети Николе, Виница 21, Штип претежно сончево, стабилно во текот на целиот ден, таму дневна температура до 22 степени. И во вторник не очекува слична временска состојба, остануваме под влијание на стабилна воздушна маса, па ќе превладува претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Ќе имаме мала до умерена локална облачност и утринска температура која во делови од земјата ќе се спушти и околу нулата, односно ќе се движи во интервал од 2 до 10 степени, а дневната температура ќе биде во интервал од 18 до 24 степени. Во среда ќе имаме извесно зголемување на облачноста во делови од земјата со повремени локални врнежи од дожд и дневна температура која ќе биде во опаѓање и ќе се движи во интервал од 16 до 21 степен. Во четврток ни следи стабилизирање на временската состојба, но опаѓање како кај утринската, така и кај дневната температура, па наутро ќе имаме утринска температура во интервал од 1 до 9 степени, а дневната температура ќе се движи во интервал од 13 до 18 степени. Останете понатаму со Телма и пријатно.